Почитувани, добро дојдовте во уште едно ново издание на Профил. Во денешната емисија, гостин или животната приказна на човек кој што е роден во Штип, но веќе 24 години живее во Охрид, па слободно можеме да го сврстиме во групата на охриѓани личности кои што оставиле свој белег во мозаикот на живењето на Охрид. Тоа е господинот Ангел Јанев, актуелен советник во Советот на Општина Охрид, заменик, градоначалник или најпознат, како што го знаат, може би и најповеќе од охриѓаните, Чичко Ангел од Писи. Представува чест и задоволство што сте гостин во емисијата Профил, да ви се заблагодарам за одвоеното време. Благодарам на поканата и прекрасните епитети. Так, како што кажав, најпознат како Чичко Ангел од Писи, спомнав, роден во Штип, но 24 години во Охрид. Зашто се сметате, Штипјанец или Охриѓанец? Интересно прашање, одлично. И едното и другото. Може би, најмногу се сметам како македонец, некој што си е сака државата, Република Македонија. Охрид го обожавам. Прекрасен град, град во кој што ми се случи, може би најубавите возрастни работи во мојот живот. А Штип е градот од кој што потекнувам, градот во кој што сум роден, градот во кој што потекнаа на првите сознанија за и околу она што мене ми представуваше еден животен пат, животно искуство, домашно воспитување, родителско воспитување, така да јас не би ги мерил на истиот начин. Живеам овде, делувам овде, работам овде, творам овде, се радувам овде. И моментално сум овде со целата моја личност и со целото моје делување. Штип е бил и ќе биде мој роден град, го сакам на еден друг начин и ќе продолжам да го почитувам и да го сакам. Ако направиме паралела, може би меѓу двата града, двата си имаат своја особеност. И знаеме од Штип кои личности произлега, колку е заслужен Штип за македонската историја, македонското битие, но и Охрид е, може би, едниот на едниот крај, другиот на другиот крај, ако може така да се каже. Се согласувам. И историски, и културно, па ќе кажам, има многу споредби кои што не може да превагнат ако ги ставиме на вагата на едната и на другата страна. Јас би ги ставил на двете ваги, две различни ваги, и едната и другата вага се ваги кои што сигурно ќе натежнат, бидејќи нудат многу, даваат многу како можност, како постапка. Значи, се она кое што јас би рекол што представува вредност. Било историска, било културна, било политичка, било човечка вредност кое што дава и давале белег и во македонската историја, и во сегашноста на македонското живење. Едно што го кажав на почетокот, актуелен советник во Општина Охрид, веќе изминуваат тие 4 години од вашиот мандат. Една ретроспектива, ако направиме, како ги оценувате? Лично сум задоволен. Може би нескрно е да кажам дека во моментот кога влегов во политиката, иако тоа се големи зборови, едноставно идејата и тогаш и сега ми беше се она што ми недостасуваше во алката наречена образование во Охрид, индиректно во Република Македонија, да го постигнам во Охрид. Што значи тоа? Тоа значи дека оној дел кој што е поврзан со целата она успешност на работата што е работа на приватен план, а тоа е приватен образовен центар, ми недостасуваше уште алката наречена можност да сите оние кои што излегуваат тука одеа на факултет, тоа во принцип се прекрасни луѓе, прекрасни личности, квалитетни личности, да направам една лична можност да останат во градот Охрид и во Република Македонија. Колку успеав во тоа или не успеав, онолку колку што јас сакав, меѓутоа научив многу работи, едноставно мислев дека таа успешност ќе биде многу побрза
и може би би било да едноставно во целата таа моја визуелна интерпретација на политичкиот живот, јас повеќе ставам на една страна, на еден кантар, на една вага, а таа е вагата дека сите, едноставно сите сме многу слични во размислувањето да понудиме можности на помладите да останат, не мора во родните крајеви, бидејќи еве јас сум на некој начин дојден тука, меѓутоа да имате една можност која што можност нема да ја пропуштат во живот. Таа можност беше поврзана со економскиот развој на Република Македонија и на градот Охрид како така. И тоа беше една основна водилка. Втората водилка, или како идеја, мене лично им беше и уште овие две водилки ми се, Охрид да биде еден универзитетски град, нешто слично како Кембридж, како Оксфорд, значи помали градчиња, во кои што, пример, ако има 30.000 жители, ќе има уште 10 до 15.000 студенти. Мене ми беше некако природно тоа, затоа што природата на работата, повторно ќе ја кажам, беше таква да огромен број на мои ученици од тука се итекако успешни, како во Република Македонија, така и низ целиот свет. Знаејќи дека делот се онако што го работиме овде, се преточи во начинот на кој што тие се пробиваа низ живото, станува успешни граѓани, станува успешни во своите професии. Верував тогаш, а и верувам сега, дека може да се оствари. Едноставно ми фалеше се во тој мозик на она моја размислување, ми фалеа камчињата на практична реализација на се оно во кое што јас верував. Тие камчиња, за жал и за радост, не знам како да се дефинира директно или индиректно, се поврзани и со политичките случувања во Република Македонија. Може би и помалку со нив, отколку со делот од реалното лобирање или делот на таа поголема слика, наречена визија, за да се направи тоа. Може би бев спремен, може би недоволно бев спремен. Во секојдневната работа јас ги убедив огромен дел на мои, би рекол, ученици, сега и пријатели, и семени, и така натаму, и тие веруваат во таа слика, меѓутоа тоа беше делот со кој што јас со години работев со нив. Овој дел во кој што малку пократко работам, треба малку повеќе време, и тоа малку повеќе време некако истекува во овој период, меѓутоа знам дека за ова идеја и за ваквите идеи стојат голем број не само на млади луѓе, туку и голем број на исполните луѓе кои што директно или индиректно знаат дека и развојот на Охрид и остановувањето на младите во Охрид повторно зависат најмногу од сегментот наречен индустрија, според мене. Јас сум поборник на една лесна, незагадувачка, информатичка индустрија најмногу. Индустрија која што не бара шлепери, не бара трошкови, од една страна бара памет, која што памет лесно може да се извезува. Попат оваа другата слика ќе ја поврсам од местото на моето раѓање, тој градот Штип, Штипјани. Еве ќе кажам Штипјани, јас сега сум на оваа страна, успеја во она во која што на некој начин јас верувам. Значи Штип стана универзитетски град, нешто слично или нешто такво, или нешто поголемо се разбира да стане и Охрид како град. Тоа е она приказната, тоа е оној мозаик во кој што и пред 4 години кога станав политичка личност верував, во кој што и сега верувам. Е сега приликите или неприликите или не знам како да ги дефинирам, се многу различни во политичкиот живот и на градот Охрид и на Република Македонија. За жал или за среќа, не знам кој како ќе ги дефинира работите. Јас премногу не успеав во имплементацијата на својата идеја, меѓутоа не сум ни завршил со тоа, не сум ни почнал на некој начин. Мислам дека ваквата идеја има иднина во градот Охрид, ваквата идеја има можност, повторно ќе кажам, за се она што недостасува во таа алка на потреба и на градот Охрид, и на Република Македонија, и на младите, на младите луѓе, тоа е индустријата да се развија во овој град. Се разбира, тука е потреба, потребата е за заедничко делување на сите фактори кои што се заинтересирани за ваквите, за ваквите идеи. Познавајќи вас, затоа што јас споминав делот со живот тука ни списи, од секогаш ве гледав зборувајќи ни на часовите, воспитувајќи ни,
бе замислував како човек кој што би можел да придонесе за развојот на градот? Придонесу. Па ќе кажам, може би не премногу политички, се придонесу бидејќи трагата кој што не ние како писи, како образовен центар што ја оставаме, таа е помалку видлива. Меѓутоа трагата преку вас кои што бевте овде и те како е видлив. Значи не само во градот Охрид, не само во Република Македонија, ни целиот свет. Јас можам да се пофалам дека огромен број на деца, нарочно оние кои што ги избраа природно-математичките дисциплини, значи независни и успешни си овие што избраа обществени дисциплини, меѓутоа за делот од природно-математичките дисциплини, кои што се насочија делот на медицинските науки, на програмерските науки, на IT технологијата, не погрешија во своите избори. Може би беше малку потешко во однос на сите оние други, меѓутоа и тогаш, и кога бев со вас и сега кога сум со овие ученици кои што денес ги учам, јас сум се уште активен во наставата, јас верувам во тоа што не ми зборувам. Зошто верувам? Затоа што гледам дека квалитетот на сите луѓе кои што излегуваат тука не е случаен. Не е случајно затоа што нивните родители веруваат во нив, децата веруваат, семејството верува, ние овде. Проблемот на се оно што е нуспоева во образовните системи и овде во светот е проблеми во Република Македонија, меѓутоа тоа не треба да ни биде оправдување за квалитетот на сите оние млади луѓе, се разбира квалитетот на мозокот од една страна, меѓутоа и квалитетот на личноста од друга страна, што може да го пренесат прво во себе, во состојното тело, во состојниот дух, а понатаму да го пренесат на сите околу. Едно нешто ми недостасува, тоа е заедништвото, слогата, заедничката идеја, заедничкото делување и трпеливоста да се направи, се разбира во насока кон решавање на глобалните потреби на младите луѓе, а тоа е вработувањето и еден живот кој што подразбира малку повеќе дружење, комуникација, социализација и така би се навратили тука на ПИСИ, една успешна приказна која обстојува веќе 22 години. Како почна? Интересно почна. Еве, јас 3-4 пати имам кажувано за тоа, повторно ќе го кажам истото. Во Охрид кога дојдов, јас се вработи во ЕМО. Иначе по вокација сум магистер за компјутерски науки и информатика или електроинженер за компјутерски науки и информатика, така се викаше тога, што е 7/2 степен. Работев како програмер, работев во ЕМО, работев во флексибилни системи, таму имаше еден погон, еден прекрасен погон, прекрасни млади луѓе и бев 2 години. Во времето на приватизациите, почнување на приватни бизниси, се повлеков од ЕМО и започнав да работам како приватна софтвер компанија која што прави софтвери за сметководство, за плати, за позадинско работење и така натаму и така натаму. Во меѓувреме работата се разбира почнуваше да се шири затоа што па ќе кажам во тоа време вие сте можеби помлади, меѓутоа во тоа време можностите беа малку поголеми. Македонија се одвои од поранешната Југославија, се отворија некои можности, кои што можности беа и предизвик од една страна, меѓутоа и можност од друга страна. Таа можност јас ја фатив и ја зграбчив на некој начин и почнавме да развиваме фирма за развивање на софтвер. Фирмата работеше успешно, јас бев задоволен, меѓутоа во полека како се случува работите, оптеретувањето беше се поголемо и поголемо, а софтверот, сите они што се бават со софтвер, знаат дека тука цената е малку поголема, треба повеќе време, повеќе ангажман и се разбери повеќе луѓе околу тимот кој што го прават софтверот. Тогаш се случи еден, би рекол, предизвик, гледајќи една емисија на јапонската телевизија, во која што се раскажува се за тоа како родителите на деца јапонци даваат огромни средства за да децата им посетуваат школи паралелни со државните школи за да се спремат за упис на факултет. Зошто тоа беше интересно? Затоа што немало доволен број на факултети таму, немаше ни доволен број на факултети во Република Македонија, слична беше приказната. Родителите беа спремни да
платат средства за да децата го положат приемниот испит, а понатаму кога ќе го положат приемниот испит во Јапонија приказната барем беше таква. Сето тоа тие го завршуваа факултетот многу брзо затоа што прекрасно се спрема за тој факултет и после тоа за година дена ги враќаа парите и нормално можностите како образовани луѓе беа многу поголеми отколку како необразовани луѓе. И таа приказна се сеќавам уште сега ја гледав и тој момент настана еден салто во размислувањето, бидејќи ќе кажам од едната страна софтверот прекрасно се заработуваше и таму, ама беше многу врзувачки. Е сега приватно јас бев со жена, со ќерка, некако балансот помеѓу семејното и другите врски беше малку потежок и тука се обида да направам едно проширување на фирмата со ангажирање на луѓе и така натаму и така натаму. Таа приказна малку не отиде во она насока во која што јас сакав да отиде и морав тогаш да направам една одлука. За едно, би рекол, за среќа на многу ученици меѓу кои си и ти, таа прва година почнав паралелно и со развој на софтвер и со математика, меѓутоа математика со идеја да се помогне на сите оние кои што имаат проблеми со математика, да не биде предавачки ориентирано училиштето и таа година беше на некој начин бум. Значи, отедна што чудо, децата што доаѓаа работе една енергија, една огромна енергија, дава, покажува фантастични резултати. Во училиштето се смени целата една состав и јас морав да одлучам дали ќе шириме компанијата во насока на развој на софтвер или во насока на образование. Ако ме прашате сега, од оваа позиција може би требаше да го сочувам едното и другото. Меѓутоа, љубовта кон образованието си остана, љубовта кон програмирањето остана во делот на образованието само за програмерските науки. Затоа денес сум во состојба кога многу студенти имаат проблем со програмирање или многу од средно училиште и доаѓаат на часовите, јас и наставно ориентирано, и професионално ориентирано, и практично многу побрзо одат на учувањето на програмерските науки, отколку да е типично предавачки или професорски ориентирано, или пак професионално ориентирано како класичен програмер. Така да тогаш морав да одлучам, и одлучивме, семејно се разбира, одлучивме со сопругата да потрошаме на друга енергија, таа енергија сепак да биде образовна енергија и полека го амортизиравме делот на професионалниот софтвер, отидовме во развојот на технологии, морам така да ги наречам, за неформално образование, кое што и текако ги развивме, да не кажам водечки сме во Република Македонија, а гледајќи го образованието и во земјите што се околу, јас верам дека можеме да се носиме со европските вакви институции. Значи, ако гледате од една страна Охрид е релативно мал град, огромен број на ученици го посетуваат писи, успехот е повеќе од очигледен, а успехот не го мерам јас, го мерат учениците кои што понатаму ги продолжуваат сите степени на развој на образованието и имаат забележителни и пофални успеси било каде да се. Бидејте, не само образовниот момент, не само учењето на математика, тука е просветителскиот момент, психолошкиот момент, храбриот момент, поврзаноста, многу наши ученици се поврзани и сега, и така натаму, и така натаму. Така да отприлика ова е една кратка историја на развојот на образовен центар ПИСИ, како образовен центар ПИСИ, и од оваа позиција сега ќе кажам дека ни еден момент не сме пожалиле, што сме со образованието, може би од една финансиска позиција, затоа што се софтверот значи е поскап, секогаш бил поскап, а овде е многу поевтино, меѓутоа како да кажам, со софтверот задоволството е друго, овде нема цена. Така, одека презнајќи јас она пријателство кое што се чувствува на поврзаност и помеѓу учениците кои што посетуваат настава, помеѓу вас, пренесувајќи го вашето искуство и знање, верувам дека тоа е многу поголемо задоволство. Не можам да ја пренесам. Еве јас ќе кажам, со илјадници мој низ целиот свет ученици, ние сме во комуникација, комуницираме. Некој ќе каже,
Добро, која е поентата? Преголема е поентата. Зошто е преголема? Затоа што јас, еве, ќе ви анализирам еден мој ученик тука, инженер, кој што заработува, еве, за жал во западни земји, меѓутоа и од тука заработуваат големи плати. Ако една плата му е 5000 евра, а има полно такви кои што се издигле од тука, 12 месеци по 5000 евра се 60.000 евра годината, 10 години се 600.000 евра, 20 години милиони нешто. Значи само еден ученик кој што издигол од тука, со тој начин на размислување, со таа борба, со тој предизвик, со сите тие работи. А ги има многу. Кој ќе каже некој кој е најбогат, еве ви го богатството. Еден ученик милион, 1000 ученици милиарда. Еве ги, ако гледате моментот на парите, моментот на поврзност, моментот на комуникација, моментот на успешност, моментот на професионална успешност, огромен број на тие ученици. Еве, може да ме видите секоја недела или втора недела, јас сум на свадба, ме викаат, имаме прекрасна комуникација, се уште знаат дека јас сум на располагање во секое време ден или ноќе ако треба некоја помош. Значи, без да кажам дека ние сме главните причини, ќе повторам, постојано се тоа не би го успеале без децата, без родителите, без семејството на тие деца, без визијата за тоа што е тоа што тие сакале да го постигнат кога детето го запишале во писи. Така. Тоа е придобивката. Јас се надевам дека ќе се препознаат многу во ова што ќе го слушнат и се препознаваат. Сакам да ги поздравам и да го порачам оно што постојано сум го порачувал од училницата, да не се предава. Може ми многу битки ќе нема да излезат, не мора да се изгубат, меѓутоа нема да излезат онака како што сме очекувале. Меѓутоа, еден живот на еден човек е прекрасен мозаик од прекрасни конструкции, кои што даваат еден прекрасен баланс и за тоа треба да се борат. Растеше, се развиваше писи, успехот го препозна и Општина Охрид, која што во 2007 година чи нам ви ја додели повелбата на Свети Климент. Дали тоа значеше едно признание за все тоа што дотогаш сте го вложиле со вашиот труд во развојот на Охрид и еден мотив повеќе за уште поголема борба и напред? Така е. Јас мора да се заблагодарам. Значи и на Општината и на градот Охрид го препознаа. Тоа е прв пат една повелба да се даде на образовен центар во делот на неформалното образование. И она што го реков предмалку, значи, еве, може би, јас сум на позиција советник во Советот на Обштината Охрид со решение замени градоначалник, се разбере решение од градоначалникот на Обштината, господинот Никола Бакрачевски. Тоа е една чест, да не кажам, метеорска, прекрасна, огромна чест. Охриѓани, на овој или на онај начин тој момент го покажа. Јас сум благодарен, вечно животно ќе бидам благодарен на сето оно што ти го препознаа во оно што ние го правиме. Ако се вратиме на образовен центар ПИСИ, ќе делуваме уште. Нарочно во делот на сите оние промени кои што се случија со и околу промените во образованието и образовниот систем, а знаете дека има промени доста. Тие промени се на државно ниво преку Министерството за образование и наука на Република Македонија и тие промени се имплементира во образовниот систем во Република Македонија во основните школи. Зборувам најмногу за Кембридж методологијата, тоа сега од догодна ќе се имплементира и во делот на средните училишта, меѓутоа има уште проекти како што се и државната матура, што веќе е проект кој трае 7-8 години. За другите проекти се обидуваме секогаш да бидеме еден чекор пред и јас повторно да се вратам на нас, значи не е моментот во научувањето на предметот математика, англиски јазик, германски јазик, програмирање и така натаму, колку во моментот на насочувањето во делот на научувањето за децата, за да децата или учениците мои донесат соодветни одлуки кои што ќе им користат во живот. Со други зборови, честопати во нашите часови ние се обидуваме да ја пренесаме една идеја во која што идеја тие да го одберат најдоброто за нив. Е сега многу е тешко една идеја
да се пренесе на помлад човек кој што има 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 години, кој што идеја е вткаена во мојот мозок, јас сега треба да ги убедам нив или да ги убедувам или да пренесувам дело до она што е. Меѓутоа, со сите оние анализи, со следење на пазарот, со следење на економијата, со следење на се она што, миже, што може да биде корисно во донесувањето на едната одлука, за едното занимање на учениците, и те како и помог. Нормално за мене е тоа еден процес со кој што ме тера да следам што повеќе информации корисни за учениците, од една страна, од друга страна, животното искуство, бавење со еве различни видови на приватни фирми имав, можам да и пренесам едно практично искуство во целата работа и накрај повторно моите ученици заедно со нивното семејство колку толку да имаат пред себе еден мозаик на информации кој што ќе ги натера да си ја донесат соодветната одлука повторно во нивна корис. Пред 6 по 6, 3 по 3, 9 по 9, 10 по 20, по 5, 4 по 4, 4 по 8, 8 по 3, 10 по 20, по 2, 5 по 5, 6 по 6, 4 по 5, 5 по 5, 5 по 4, 3 по 2, 3 по 3, 3 по 4, 5 по 5, 6 по 6, 7 по 7, 8 по 2, 8 по 3, 6 по 5, 5 по 4, 3 по 3, 3 по 2. Декадна единица е, се взема, кој ќе множи децимален број со декадна единица? Кој ќе порасна, ќе биде што? А да 6 по 6. 10 по 10. Ајде му пиште. Задача број. Еден. 36 по 100. Плюс 1 метра квадрат. 10 плюс 2 директно еднакво на? Два. Така, браво, браво, кажи. 46 плюс 12, тоа еднакво на? 58, кој има? Одлично. Господине, Ангел или Чичко Ангелес, како што ја викаат и како што ја викав и јас. Спомнав на почетокот, роден во Штип, но веќе 24 години. Охриѓанец. Како се одлучивте да дојдете во Охрид? Што беше тој момент што ве натера да го изберете Охрид за живот? Сплет на околности. Би рекол, еве може би прпат и јавно малко ќе отворам, ќе кажам делот семејната интима. Јас кога завршив факултет, запишав после дипломски, ги ослушав после дипломските, исполагав еден дел, меѓутоа тогаш дојде до одвојување на Република Македонија од Југославија или распад на Југославија, како сакате, и тогаш беше дилемата каде понатаму. Дали да се остане, бидејќи ја студирав во Ниш, во Србија, дали да се остане таму да се занимавам со мојата струка, програмерската, некако работите се поклопија, сакав да некако во умот ми беа Охрид и Блед во Словенија. Не знам зошто, еве таква ми беше нека визија дека таму би ми било убаво. Тогаш се случи да мојот брат веќе беше во Охрид, работеше во ЕМО и некако така се поклопија картите да и јас дојдов, се вратив во Република Македонија, меѓутоа не се вратив во Штип. Дојдов во Охрид и понатаму еве тоа е историјата. Јас сум веќе 24 години, тие 24 години, 2 години работев во електромонтажа ЕМО Охрид, флексибилни системи. После тоа излегов приватно, како што реков, приватно почнав на почетокот да се занимавам со софтвер, продажба, изработка на софтвер. Имав едно време пев партнерски, имавме агенција за сметководство, после тоа тие две работи ги тргнах настрана, образование, образование, образование и повеќе 20 години се занимаваме со образование. Значи, почнавме како неформален образовен центар во кој што сакавме да бидеме припомош на сите оние кои што има проблеми со некои предмети. Во меѓувреме прераставме во еден
предавачки ориентиран, тестаторски и научувачки образовен центар и во делото од математиката, техничките науки, програмерските науки, англискиот, германскиот јазик, македонскиот јазик за матура и тука сме моментално и продолжуваме со таа работа. Какви беа реакциите на вашите најблиски пријатели кога рековте ви јас одам да живеам во Охрид? Па, реакциите, како да кажам, неочекувачки. Јас сум научен некако да донесувам одлуки кои што се корисни за мене и за моето семејство, за мојата околина, за сите они со кои што работам. Се разбира дека семејството очекува нешто друго. Тие очекувања може би не беа исполнети на начин на кој што другите ги очекуваа, меѓутоа и од оваа позиција мислам дека не сгрешив со моите одлуки што ги донесов во животот и одлуката да дојдам да живеам и да работам во градот Охрид. Јас пак ќе кажам, Охрид е еден прекрасен град, предизвик е да се живее, предизвик е да се работи во овој град. Имаме уште многу да сработиме спрема оно што го гледав во последните години, што го гледам сега од една дистанца, верувам дека се она што го размислував пред 4 години може реално да се оствари. Така. Ви ве навратил назад во годините во Штип. Кои се првите спомени, слики кои што ви доаѓаат сега пред вас од тој град? Има многу, многу. Сите слики и спомени прво се навраќаат на семејството, се разбира, моите родители. Тие сега се починати. Јас имам брат и сестра. Братот ми живи и работи во Канада, сестра ми во Скопје. Тие се веќе, сестра ми е 15 години постара од мене, братот е 10 години. Тие се веќе озбилни луѓе, не веќе, него се луѓе во години, озбилни. Вие сте помлади, тогаш се живееше во еден посиромашен заеднички свет. Меѓутоа, посемеен на некој начин, така да го дефинирам, семејството има по повеќе деца, гардеробата и се она што го има преоѓа од едно дете на друго дете, се учеше и се одеше на школа со пари во джепот, онолку колку што семејството имаше, се одеше со една искрена намера да се помогне на соседот, на пријателот, на комшијата, на роднината, на роднините, доста луѓе користеа време да се видат на еве визити по Охридски или на имендени, свадбите беа полни со многу роднини и така натаму и така натаму. Така да се е тоа она што останало во мојата глава. Е понатаму основно училиште, средно училиште за љубување, изборот на факултет, пред факултет се сите во кои живеевме во Југославија моравме да одиме војска. Тогаш имаше закон со кој што со навршени 18 години требаше да се одбере или на факултет или војска. Јас отидов прво го завршив војниот рок, после тоа се вратив на факултет во Ниш, го завршив и така, отприлика. Така. Кои беа детските желби? Дали тие се разликуваат од сегашните? Дали ова што сте денес ви беше како желба или може би имавте други желби како дете додека растевте? Како дете имав детски желби. Веројатно како и многу деца кои што живеевме еден таков живот. Кај нас детството беше некако различно од детството на современите деца, би рекол. Користевме секој дел од денот да се дружиме малку повеќе, да играме фудбал, да играме кошарка, да тренираме. Јас со седмо одделение тренирав пинг-понг, после одбојка 5 години, пливање и ватерполо 3-4 години. И тоа активно ги тренирав. Другите спортови одеа попат. Значи се мал фудбал, голем фудбал, кошарка и така натаму и така натаму. Навечер излегувавме, трошевме онолку колку што еден имаше. Го делевме еден сок или едно пиво на повеќе. Дружењето беше по-лично. Така да, па ќе кажем, се тоа сликите кои што јас ги имам во мојата глава на начин на кој што тогаш ги восприемав. Јас морам да признам и да кажам дека
Еве кога ќе влезам во училница голем број на деца ќе ги видам со мобилни телефони и го забранувам мобилниот барем да го користат кога ќе влезат и кога ќе излезат од писи. А во меѓувреме да разговарат меѓу себе. Да разговарат, да разменуваат искуства, да разменат од тоа што убаво им се случило во текот на денот, што е она за кое што тие сонуваат. Што е она за кое што јас сонував? Не сонував премногу во далечината, сонував како секое дете да бидам малку повозрасен и да имам работи кои што ги имаат повозрасните, меѓутоа работите некако одеа во некоја друга насока. Јас кога завршив средно училиште сакав да студирам медицина, тогаш немаше можност голем број на ученици да се запишат на медицинските факултети, па некако одлуката отиде на некој втор факултет и накрај излезе да завршам компјутерски техника, електронски факултет, смер компјутерска техника и информатика. Тоа е можеби една од најбавите одлуки кои што сум имал во животот, бидејќи тогаш беше во зародиш. Тоа е 84-та година, тогаш компјутерската техника се уште беа оние единица, двојка, тројка, X86 или не знам како тоа беа, скапи машини. Ние на факултетот и не можевме да ги видиме првите две години, меѓутоа трета, четврта и пета година, дури тогаш почнувавме да доаѓа до нас. Персоналните компјутери коштаа и до 5000 марки, што беше една цела цена прекрасно голема, незамислива годинама. Меѓутоа, еве сведоци сме на развојот на технологијата, кој што од тогаш наваму, за помалку од 30 години, технологијата толку многу се разви, толку многу тие се на располагање, така да и ние како стручњаци за компјутерски науки и техника ја имавме се повеќе на располагање. Имплементацијата на оваа технологија во секојдневниот живот е повеќе од видлива, а со се поголемата имплементација и потребата за кадар кој што може да ја имплементира таквата технологија е поголема и се разбира тој кадар е малку повеќе платен, може би многу повеќе платен во однос на другите кадри. Така да мислам дека тоа е една од најубавите одлуки што сум ја донел и тоа е одлуката што и сега ја препорачувам честопати на моите студенти, бидејќи светскиот пазар е она што кажува моментално, барем статистиката што вели, најплатени дисциплини се медицинските науки, зборувам за специјалисти од одредени науки и информатичките науки кои последните 20 до 30 години постојано се наоѓаат на врв на првите 10 или на врв на првите 20 места. Так. Низ разговорот и претходното прашање ја спомнавте дружбата од тоа време. Ви фали ли дружбата или наоѓате ли време да се видите со старите пријатели од вашиот роден град? Недостасува. Фали само на различен начин. Повторно ќе кажам, ние кога бевме млади. Сега сме не така млади, меѓутоа сите имаат семејства, некои веќе почнаат да имаат и деца од нивните деца, внуци. Времето кое што тогаш го имавме беше едно релаксирано време, време без проблеми, на кое што време во кое што нашите родители беа задолжени за да се грижат за нашите потреби, се разбира на начин на кој што и ние сега сме задолжени да се грижиме за потребите на децата. Така да, има една вистина која што честопати ги прашат повозрасните и помалку возрасните, вика дали тогаш било поубаво или сега поубаво. Еден одговор на тоа прашање би бил секогаш убаво кога си млад, а различно убаво кога не си млад. Јас повторно верувам во балансот на животот, сите треба да се радуваат во оние фази во кои што се наоѓаат во секојдневното живење. Кога сте млад да се радувате на начин, не да сонувате, чека јас ќе бидам постар, кога ќе имате 20 години да се радувате на вашите 20, на вашите 25, кога ќе биете, ќе се ожените да се радувате на чинот на женитбата, чинот на одлуката со кој што ќе го поминете животот, чинот на понатаму добиете детенци, да се радувате на времето кое што не да го трошите, кое што ќе го искористите со вашето дете и нормално вашето дете со вас, понатаму кој ќе се да се радувате на сите радости кои што се радости на вашите деца, нормално
не секогаш во животот е се идеално, меѓутоа тогаш родителството стапува на сила и кога на вашите деца или на децата ќе им биде потешко, вие да биете многу повеќе од другар, да биете родител, да му кажете дека едноставно не е се лесно во животот, меѓутоа човек ќе стане и ќе продолжи понатаму да чекори према она звезда која што сака да се има во живот. Така да, тоа е она мислење што јас го имам и што јас го створив, ја имам 50-52 години. Во моето живење треба да се радуваме во секоја фаза на живење која што ние ја имаме, а за да се радуваме, повторно ќе кажам, еден баланс помеѓу се она што е желба, се она што е потреба, се она што е радост, се она што е тага, да се измери ако може. Така. Советник, заменик градоначалник, тука во писи, родител, како наѓате баланс, како правите? Има. Се обидувам да не претерувам во ништо. Значи, секаде кај што треба да помогнам, ќе помогнам. Секаде кај што мислам дека треба една енергија повеќе да дадам, ќе дадам. Не си ги преземам во врските што не се моја компетенција. Тоа ми е некако животно гесло и очекувам и од многу луѓе кои што се во таква ситуација да го направат истото на начин на кој што тие мислат. Честопати ние се доаѓаме во ситуација да направиме некоја одлука за која што не сме веродостојно компетентни или професионално компетентни. Ја оставам компетенцијата на компетентните луѓе и тука дава еден простор да вие имате малку повеќе време за себе и за семејството. Од друга страна, па ќе кажам, морате да се дадете малку повеќе ако сте успешен или ако мислите дека сте успешен, треба да повлечете на некој начин малку повеќе. Меѓутоа и повлекувањето да се има насока, да се има пат, да се има големина и се разбира да се има цел кон каде ќе оди тоа повлекување. Трета работа, ако дојде моментот да размислите дека не сте веќе способен за тоа што вие сте го замислиле, значи целата енергија прво да субедете себе, да си го најдете своето место по друштвото, а понатаму да ги убедувате другите да ве следат по тоа место. Јас годините, како да кажам, може би уште некој време ќе го трасирам пат на многу ученици во градот Охрид и јас и моите професори што се овде и тој пат сигурно ќе биде пат со многу работа, со многу успеси, со многу квалитети на сите оние кои што ја посетуваат наставата и верувам дека ќе бидат успешни луѓе. Понатаму, преку нивната успешност се очекувам имплементација на дел од се она што тие мислат дека е убаво, прво за нив, за нивните семејства, понатаму за градот и за сите нас да го имплементираат во местото во кое што ќе живеат. Не можеме да очекуваме ние сите да живеат во градот Охрид, некои ќе живеат и во други градови, меѓутоа посакувам да голем дел живеат во градот Охрид, голем дел што не живеат сега да дојдат повторно да живеат во градот Охрид и да си го организираат, трасираат градот на начин на кој што тие мислат, се разбира, без да ги пореметат сите, би рекол, видување на сите други луѓе кои што го мислат тоа на еден или на друг начин. Како поминува еден ден на Ангел Јанев? Работно. Работно, значи, во принцип станувам рано, околу 6 саатот. Се што можам да видам од новостите ги гледам до 6.30, 15 до 7, некогаш 7. 7 саатот обично сум во писи на работа. До 10, после 10 саатот или, значи, ако има некоја потреба од моја помош од ево политичката или замени граничалничката функција. После тоа малку одмор задолжително, после тоа пак се враќам на работа, некаде од 4 до 7, 8 и тоа ми е ритамот кој трае од 5 до 6 дена во годината. Има една убава работа што образовниот центар писи не работи преку лето, така да имам 2 до 3 месеца реален нематериален одмор. Реален одмор така да енергијата која што ми треба да ја надополнувам, ја надополнувам. Исто така и преку зима се разбира за време на тренирањето на зимскиот распуст. Тоа е претпоставувам време за семејството, за патувања, некој... За активни патувања. Иначе време за семејството, ако мене ме прашате, е секој момент од денот. Постојано време за патување обично е преку, значи преку летото, убаво забележавте, е сега некогаш по потреба од Советот, по потреба од Обштината, значи треба да се патува, треба да се
посетуваат други градови, во името се разбира на градот Охрид, да се врши промоција, презентација, онолку што може и колку што ми допушта мојата функција. Така да и тоа е во служба на сите активности кои што јас лично ги очекувам од себе. Може би не се наметнете, меѓутоа јас лично ги очекувам и тоа е најмалку што можеме да направиме во оваа работа. Знаете дека Охрид е светски град. Така, 2017 е така топ 5 град препорачан како туристичка дестинација за посетување. Граѓаните на Охрид веќе се свесни дека тоа е и во врска да се дочекаат огромен број на гости, да се испочитуваат. Индиректно тоа е во врска и на градоначалникот, а преку градоначалникот и на председателот на Совет, заменик градоначалникот, советниците и сите ние како граѓани да ги дочекаме. Заменичката функција во Македонија е дефинирана со закон како функција за не дај Боже, во Охрид е функција за дај Боже, значи има толку многу активности со кои што треба да се испочитуваат, дали протоколарно, дали образувачки и така натаму, да едноставно задоволство е да се биде во таа улога. Така. Спомнете 52 години веќе од вашиот живот. Постои ли некоја нереализирана желба? Еве, почетокот на, ќе ви кажам, почетокот на разговорот, еве нашиот, еве, јас повторно ќе го повторам, независно како ќе го прифатат. Нереализирана желба, може би моја лична желба, се надавам и на голем број мои сограѓани, е Охрид да прерасне во еден индустријски незагадувачки IT центар. Еве, тоа е моја желба. Втората желба е Охрид да прерасне како реален универзитетски град со 10 до 15 илјади студенти кои што би биле овде околу 10 месеци во годината. Ова ќе го кажам од повеќе аспекти. Прво, индустријски, незагадувачки, IT, отприлика реков за што се работи. Тоа е можноста огромен број стручњаци, огромен број фирми светски со голем реноме, огромен број семејства на тие стручњаци да живеат, работат, творат и се радуваат во градот Охрид, од една страна. Од друга страна, Охрид со 10 до 15 илјади студенти ја спасува, повторно истата поента ја има, значи огромен број професори, огромен ангажман, многу студенти, многу родители, многу приходи за градот Охрид. Значи туристичката сезона фактички ќе биде, ајде да не претерам, 365 дена. Таа и сега се прават напори преку оваа локална самоуправа, преку градоначалникот да се да биде што подолго и што поширока, меѓутоа се уште не е така. Огромни напори, огромна промоција на градот Охрид се прави со една ваква можност, доколку има можност, јас повторно ќе кажам, значи јас сум лобист по ова прашање постојано, Охрид би бил еден прекрасен незагадувачки индустријски центар, универзитетски центар, туристички центар за историските вредности, за се друго, да не кажам. Значи, она историска просветителска улога би останала, би се зацврстела и предизвиците или причините за останување во градот Охрид би се мултиплицирале во однос на сега. Повторно ќе кажам, имам голем број на мои ученици кои што работат по Австралија, на факултети, по Америка, по Канада, на универзитети и така натаму и така натаму. Зошто тие како редовни или визитинг професори, македонци зборувам на македонски јазик во Македонија, во Охрид, не би биле во Охрид. Многу едноставно, ако дојдат тука да работат со, повторно ќе кажам, со правилата кои што тие ќе ги постават, не јас, нека прават, нека развиваат проекти, нека ги продаваат низ целиот свет, нека заработуваат како да се по Америки, по Канади, по Германија и така натаму, ама тука нека живеат, тука нека прават семејство, тука нека ги растат своите деца. Имаме аеродром, еве патиштата ќе си направат. Тоа е она што на некој начин ми недостасуваше кога влегов во политиката, меѓутоа ми недостасуваше како човек. Така. Дали е тоа што ве прави горд низ сите овие години? Да. Значи, плејада на млади луѓе кои што едноставни се, сега ги гледам како зрели личности, личности кои што знаат што сакат, од нив очекувам да го продолжат тоа што го прават целиот живот. Значи, да наметнат правила кои што правила ќе ги почитуваме сите, правила корисни на начин на кој што и тие ќе уживаат во убавиот живот и сите ние покрај нив. За крај, кои се вашите инни планови?
За жал или за среќа, плановите се во повторно во развојот на се она што може да биде образование во Охрид, неформално, значи продолжува мојата работа и ангажираност во образовниот центар ПИСИ. Политичките планови не знам како ќе се случуваат. Јас се надевам повторно, значи ние нема да застанеме, сите ние како личности, не јас лично, него сите они што се директно или индиректно инволвирани во промените за подобро живење во градот Охрид, се надевам дека ќе имаме причини и мотиви за дел од она за кое што јас зборував денеска да го имплементираме. Подолга е временската дистанца може би за да се реализират ваквите проекти, меѓутоа не е многу далеку од стварноста. Нормално ако има голем број на поддржувачи на ваквите идеи. Ангел, јас ќе ви посакам многу успех во иднина, ПИСИ уште долги години да обстојува и посакам успех и во останатиот дел од животот и да се видиме за неколку години повторно еден ваков разговор. Благодарам јас и благодарам за Чичко Ангел. Тоа е една од најубавите епитети што можам да ги имам. Така, почитувани, имавте можност да погледнете уште едно издание на Профил. Се надевам дека уживавте во приказната на заменик градоначалникот, советникот, собственикот на ПИСИ, господинот Ангел Јанев, или како што кажав, Чичко Ангел, како што го знаат сите. А вие останете на О2 телевизија, следете ја програмата на О2 телевизија и инната среда во исто време бидете на О2 телевизија да проследите нова успешна приказна.